Се асфалтираат нови улици во градското подрачје во Македонска Каменица и се градат два паркинга. Во централното градско подрачје работиме на улицата 4 јули, на која што пред определен временски период целосно беше завршено поставување на атмосферската канализација, водоводната мрежа и од овие причини, заради тоа што се работеше активно на оваа улица и беше значително руинирана, се определивме целосно да биде обновен асфалтскиот слој и да бидат поставени нови рабници. Со тоа ќе биде ставено целосно и во функција и новата атмосферска канализација која што е поставена на овој дел од Каменица. По ова ќе следува асфалтирање на новата улица изградена кај детското игралиште, каде што ќе бидат изградени и два паркинг простори за жителите од овој дел на Каменица. Продолжение на овој проект ќе бидат изградба и на неколку краци во Моштица 1, како и еден локален пат во Дулица, кој што ќе ги поврзува Маала Цоцевци и Доганска Маала. Вредноста на проектите е 20 милиони денари, средства од буџетот на општината.